Добро вечер, добро дојдовте во вестите на Канал 8. Родителите на децата од руралните средини со скептицизам гледаат кон HPV вакцината. Не им дозволуваат на своите 12 годишни девојчиња да ја примаат вакцината која според календарот за имунизација е задолжителна. Истото не е случај со децата од градот, каде бројката на деца со примени вакцини против овој вирус е зголемена. Од 90 девојчиња на 12 годишна возраст од руралните средини родени 2000 година, што според календарот за имунизација HPV вакцината требаше да ја примаат во 2013-та, 28 одбиле со образложение дека на тој начин би ги избегнале нуспојавите, што според нив ги предизвикува самата вакцина. Родителите скептични на вакцината за која сметаат дека ќе биде штетна за нивните деца. Истото не е случај со децата од градските средини. Од 150 деца кои требало да ја примаат HPV вакцината минатата година, не ја примиле само 27. Во руралните средини порано вакцината ја одбивале само по 10 деца годишно. Сега таа бројка тројно е зголемена. За децата од градските средини пак ситуацијата е спротивно на руралните. Ако порано 60 деца годишно одбивале да ја примаат вакцината, таа бројка сега е намалена на половина. Кај родителите на градските деца се зголемува свеста од корисноста на вакцината, вели доктор Луиза Илиевска, специјалист по училишна медицина. HPV вакцината според календарот за имунизација веќе неколку години е задолжителна за децата од 12 годишна возраст, што не беше случај порано, кога ја примаа оние кои сакаа. Инаку пред вакцинирање со HPV се врши задолжителен преглед на детето што подразбира комплетна проверка на крвната слика и состојбата со имунитетот, вели доктор Илиевска, и додава дека од досега примените вакцини нема забележено несакани ефекти кај ниту едно дете. Она што беше кажано дека е штетна вакцината и предизвикува нуспојави е само медиумска лага, вели доктор Илиевска, и ги повикува сите девојчиња на 12 годишна возраст позитивно да одговорат на поканата за имунизација, бидејќи само со вакцина може да се намали процентот на заболени жени од рак на грлото на матката. Инаку, од Балканот, Македонија е на прво место по имунизација, а по нас со 51% имунизирано население е Словенија, вели статистиката. Ракот на грлото на матката е еден од најчестите видови на рак и после ракот на дојката, тоа е втората најчеста причина за смртност кај женската популација. Новата надеж за невработените млади лица дека ќе се вработат со новите три активни мерки за вработување засега згасна. Се одложува за некој период поради распишувањето на претседателските избори. Од 3 февруари требаше да бидат објавени условите за трите активни мерки за вработување на младите невработени лица, но поради распишувањето на изборите, истото се одложува за одреден период. Од Центарот за вработување од Скопје утре во стигнало сообщение и во Кочанскиот центар, во кое стоело дека објавувањето за сега се одложува, информира раководителот на Центарот за вработување во Кочани, Звонимир Паунов. Станува збор за три активни мерки за вработување. Првата, наречена Прва шанса, ќе го субвенционира вработувањето на млади лица со високо образование до 29 годишна возраст. Со оваа владина мерка се планира да се вработат 50 лица. Втората мерка од оперативниот план предвидува вработување на лица според нивните вештини во рамки на секторот транспорт. За аплицирање за оваа мерка, невработените треба најмалку 2 години да имаат возачка дозвола од сек категорија, за кои се подготвува бесплатна обука за полагање за дозвола за Д категорија, за која е утврдено дека има недостиг на пазарот на труд. За да се задоволат потребите за возачи на транспортните фирми, државата ќе го субвенционира и првото полагање за добивање на Д категорија, а по полагањето лицата ќе бидат вработени во рокот 3 месеци. Со третата мерка предвидено е да се вработат лица со статус активни баратели на работа, а приоритет ќе имаат лица до 29 годишна возраст и лица на возраст од 50 до 59 години. Раководителот на Кочанскиот центар за вработување Паунов рече дека штом ќе се добие позитивно мислење од антикорупцијска комисија дека можат да бидат пуштени огласите, ќе бидат распишани истиот ден. Голем број посетители дојдоа за викендот на Пониква. Скијачките патеки што од средината на јануари се прекриени со снег,
конечно овозможија рекреативците да уживаат во скијањето и зимските лудори. Над 2000 посетители дојдоа викендов на Пониква. Заедно со гостите кои се сместени во неколкуте сместувачки капацитети и викенд куките, тие уживаа во прекрасната зимска идила што се создаде после долготрајниот период без снег. Скијачките патики беа добро подготвени, а со полна парја работеа и ски лифтовите. Падините на Пониква беа преполни со скијачи и рекреативци кои дојдоа повеќе места во државата па и надвор од неа. Иако температурите се движаа неколку степени под нулата, сите задоволни што конечно имаат можност да уживаат и да се забавуваат на снегот. За помладите скијачи, тоа беше убаво поминат ден, но уживаа и повозрастните. Супер го помина. И онамо на тројката скијаме. Така. Немаше снег ама сега? Има, добро. Сега нема проблем? Нема, нема. Ке доаѓаш до крајот на сезоните? Па ќе доаѓам на викенди до крај. Више, добро е. Више е супер, да. Скијате санката или само на... Само прочетка денеска. Денеска, иначе скијам. Се е направено, Македонија пат се е погрижила за пато секако. Више супер. На Пониква викендов имаше гости од другите градови во државата, од кои дел доаѓаат организирано и се сместени во хотелските капацитети, а други пак се во посета во собствена режија. Е, ова ни е некој трета година, речи се четврта, и многу е убаво. Значи, од Скопје доаѓаме, секој јануар, зависи која дали трета или четврта недела, зависно како сме слободни. Значи организирано сместување? Не, доаѓаме само иницијативно, значи у приватни сместе. Значи морам да го пофалам и од морилиштето на Мавара, е прекрасно, кој сака нека повели, убавина е, ќе се помине многу убаво. Сместувачките капацитети на Пониква за оваа зима беа распродадени уште пред почетокот на сезоната. За скијачите кои не поседуваат собствена опрема, постои можност да се изнеми по цена од 300 денари за ден. Дневната карта за скијање пак за децата чини 400, а за возрастните 800 денари. Според посетителите, тоа се прифатливи цени, со оглед што во другите скијачки центри во државата тие се далеку повисоки. Ке изостане скорешната борба против боровиот четник во Кочанско. Недостатокот од финансиски средства во Министерството за земјоделство најверојатно ќе пролонгира акцијата до средината на оваа година. Нападите на боровиот четник врз насадите од црн бор во Кочанско ќе продолжат. Соодветна акција за уништување на штетникот наскоро ќе нема, затоа што во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство немаат пари за оваа намена. И покрај барањето на Кочанскиот општински совет, состојбата да биде прогласена за алармантна, ларвите на гасениците од боровиот четник пролетва нормално ќе се развиваат. Од ресорното министерство рекоа дека тие действувале според годишна програма за финансирање, односно така наречена програма за проширена репродукција, во која се определени средства за следење на здравствената состојба на шумите. Сепак, кусокот пари директно ќе се одрази на борбата против најголемиот штетник на зимзелениот шумски појас на планинските падини над Кочани. Оваа година во програмата немаме предвидено средства, заради тоа што не стана стари обврски од минатата година, бидејќи акцијата не кошта минимум набавка на препарат за спроведување на акцијата и користење на авиокомпанија околу 12 милиони денари. Сепак, Гоговски изрази оптимизам, оти ке се најде начин состојбата да не се препушти на стихијата, односно дека годинава ке има акција против штетникот што ги напаѓа боровите насади во целата држава, па и во Кочанскиот регион. Но со оглед на состојбите, во текот на годината ние правиме напор од други програми да се преформат средства за да може да се реализира акцијата, но критичните во жариштата во средина територија на Република Македонија. Жаришта со боровиот четник обично имаме на пошумени, вештачко подигнати култури од црн бор, па се надевам дека до август месец, кога треба се изврши самото третирање, ќе се обезбеда средства, ќе се изврши акцијата. Последната акција за авионско третирање беше пред неколку години и состојбата за краток период беше ставена под контрола. Сепак, од СМВ е забележливо масовно ширење на гнездата на штетникот, особено кај шумата во местноста Војновица на патот кон Пониква. Канал 8 веќе информираше дека како резултат на нападите на боровиот четник, досега се оштетени над 1000 хектари зимзелен насад во Кочанско, а повеќето од стеблата стари од 10 до 25 години целосно се уништени. Полициската станица Кочани поднесе кривична пријава против 31-годишниот МА од Виница за сторено кривично дело, недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи.
Во ноември минатата година пријавениот од неговиот починат татко зел пиштол и 7 куршуми, како и ловна пушка и неовластено ги држал во куќата на неговата баба. А двајца кочанци заработија кривична пријава за незаконит лов. Според податоците од полицијата се работи за 48 годишниот ВЧ и 58 годишниот ВМ, кои убиле срна и дива свиња. ВЧ со службено возило и службен ловен карабин во забрането ловиште на резерватот Полаки отстрелал срна, додека ВМ како ловочувар во наведениот резерват во договор со ВЧ отстрелал дива свиња. Во ноември минатата година полицијата и инспектор за ловство запленија 77 килограми дивеч уловен во криволов. Тие при акција кај местото Белска Крастосница запреа лада нива. При претресот во автомобилот беа пронајдени вкупно 45 килограми месо од елен спакувано во вреки. Исто така, била извршена контрола и преглед во ловна кукичка лоцирана во местноста Пашаджиково, при што се пронајдени 32 килограми месо и кожа од дива свиња. МВР соопшти дека лицата тогаш биле приведени. Редовно годишно собрание викендов одража локалниот клуб на социјалдемократската младина на Македонија од Кочани. Делегатите на собранието го избраа Стојан Рашков за нов претседател на младите, а го разгледа извештајот за работењето во текот на изминатиот 2-годишен период. Стојан Рашков е нов претседател на младите социјалдемократи од Кочани. Така одлучија 50-тината делегати на годишното изборно собрание, што викендот се одржа во салата на Советот на Обштината. Поддршката за Рашков беше едногласна и тој ќе ја води младинската организација во наредниот 2-годишен мандат. Предходно на работниот состанок беше даден извештај за работењето на локалниот клуб за 2012 и 2013 година, што според досегашниот претседател Александра Андова содржал голем број активности. Младите социјалдемократи ги поздрави и подпредседателот на социјалдемократската младина на Македонија, Марио Михајлов, кој рече дека тие се меѓу поактивните во државата и како клуб се добра база за нови кадри во партијата на која и припаѓаат. Новиот претседател на локалниот клуб рече дека активностите ќе продолжат со истиот интензитет, посебно што престои предизборен период. Пред присутните изложи и дел од програмските цели што во наредните 2 години ќе ги исполнуваат како подмалок. Како политички помалок планираме да елиминираме политичката омраза кој што владее помеѓу политичките субјекти во општината Кочани, односно планираме политичката култура да е подигнена по високо ниво и исто така планираме заедно со останатите политички подмладоци во општината да се надпреваруваме со идеи, со проекти за подобро, поубаво и по-просперитетно Кочани, а за активностите и акциите на локалниот клуб јавноста ќе биде благовремено известен наскоро. Рашков рече дека локалниот клуб на социјалдемократската младина на Македонија од Кочани и понатаму останува со отворени врати за сите млади луѓе кои чувствуваат потреба да ја покажат својата политичка определба и да помогнат во активностите. На годишното изборно собрание, делегатите едногласно ја усвоија и предложената листа од 18 членови за извршниот и 5 членови на надзорниот одбор на локалниот клуб на младите социјалдемократи од Кочани. Музејот на град Виница ја реализираше петата музејска ноќ. Настанот започна со отворање на модната изложба «Графизам», а идејата и концептот на изложбата пред присутните ги презентираше кураторот Гордана Вренцова. Вториот дел од вечерта беше посветен на филмската уметност. Се проектираше филмот «И фабриките имаат душа» на авторите Јане Алтипармаков и Наташа Гелева во соработка со Јан Харлан. Режисерот Јане Алтипармаков пред публиката зборуваше за видеоартот и соработката со Харлан како многу познато и реномирано име во филмската индустрија. Настанот заврши со диџеј сет на Јане Алтипармаков. Музејот на град Виница за прв пат го промовираше концептот за овој настан во 2009 година, по примерот на голем број светски музеи. Целта на настанот е да се доживее музеот на поинаков начин, да се соединат визуелните раскази од областта на културата и уметноста, што даваат слика на минатото со оние од сегашноста. Музејската ноќ веќе 5-та година поред презентира изложби што се провокативни наместо популарни. Овие изложби се разликуваат првенствено по акцентирањето на начинот на презентација и пристап кон публиката,
со цел да се трансформираат од вообичаени представи на убавина во својвиден културен саем. Линијата која што ги дели во обичаените универзални идеали во уметничкото представување од познатото и необичното е тенка и вистинска умешност на современите музиски куратори, се состои во начинот на дозирање при комбинација на овие правци со цел да се задоволат посетителите, затоа што секој од нив ја разгледува и приваќа изложбата на различен начин, беше речено на манифестацијата. Настанот беше спонзориран од Министерството за култура на Република Македонија, градоначалникот на Виница Емил Дончев и Европскиот универзитет Тето Скопје. Следуваат информациите од спортот. Клубот за мал фудбал Кочани доживеа тежок пораз од ФИФИ во пробиштип. Неуиграноста и големиот број грешки беа причината фудбалерите на кочанскиот второлигаш да го напуштат мечот со наведнати глави. По стартната победа на друдници Саса минатата недела на домашен терен, КМФ Кочани беше поразен во осмото, односно второто коло од пролетната полусезона, на гостувањето во Пробиштип против екипата на ФИФИ. Со тоа, пробиштипскиот второлигаш се реваншираше за поразот во воведното коло од сезоната во Кочани. 6:2 беше конечниот резултат, а вината за поразот ја имаа гостите кои направија бројни технички грешки, што противникот знаеше добро да ги искористи. КМФ Кочани влезе деконцентрирано во надпреварот и за кусо време имаше негатива од 0:3. Сакајќи брзо да фати резултатски приклучок, влезе во серија грешки што му овозможи на ФИФИ да го активира најмокното оружје во фуцалот, брзата контра. Со овој пораз, КМФ Кочани ги искомпликува плановите за пласман повисоко на табелата, но се уште рано, а шансите за разигрување за влез во првата лига се многу реални. КМФ Кочани следниот надпревар го игра веќе в среда, и тоа повторно против истиот противник и на истиот терен, овој пат во рамките на Футсал Купот на Македонија. Ждрепката сакаше кочанскиот второлигаш надпреварите од Купот да ги започне во предквалификацијската фаза. Победникот од овие два тима ќе влезе во друштвото од 16 екипи што ќе ги формираат осми на финалните двојки. Викендов се одигра еден кошаркарски надпревар. Во М14 лигата Лирија Баскет Дино 87:54. Поради надпреварите од купот во првата македонска кошаркарска лига и одржувањето на кошаркарски семинар во Охрид, одложен е стартот на првото коло во останатите кошаркарски лиги. Временската прогноза беше последната информација во вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Пријатно!